За да го преживее скапиот септември, просечно семејство од регионот треба да обезбеди уште најмалку една плата. Граѓаните се поставени помеѓу чеканот и наковалната. Од една страна, обврските ги притискаат осиромашените граѓани, а животот им го загорчуваат секојдневните поскапувања. Најскапо е заради зимниците, се покачуваат. Ученици, дрва, тоа се, се у септември зима. Пинџур, треба да се направи, варче. Скап е. Што ти кажам, мали плати, пензии мали и така. Најскапо е због сега почиња да се става зимница, ајвари, било белување, тие работи, прање, тие теписи, тие работи. Се е у септември сега. Зимница се става, ово, оноа, дрва купуваат, такви работи. Дека е така, потврдува и есапот што го прави секое семејство дома. Овој месец се потребни пари за подготвување на неизбежната зимница. За скромна залика од храна на просечно семејство му требаат 100 евра. Само за пиперки треба да се издвојат околу 4000 денари. Но зимницата не се приготвува без поскапите зејтин и шеќер. За нив во овој период треба да се издвојат околу 2000 денари. Освен зимницата, и обезбедувањето на греење го гори семејното кесе. За оваа намена секое семејство треба да издвои барем најмалку 60 евра во септември за една рата за дрва и за сечење на истите. Дополнително се оптоварени семејствата што имаат ученици. За облека и училишен прибор треба да издвојат уште 100 евра по ученик. Колку човек и да крати, треба да биде вистински мајстор виртуоз за да успее со тенкиот семеен буџет да го покрие солениот септември.